Слушај, почитувани, зад мене е бројчаникот на Зоран Заев, истиот оној кој што го ветуваше. 39.760 активни случаи на ковид и 1136 починати. Тоа е епилогот од неспособноста на Зоран Заев и на Венко Филипче да се справат со пандемијата. Бројчаникот кој што го вети Заев изгледа вака. Ова се бројки кои што ја покажуваат реалната слика со која што сите ние се соочуваме. Имаме вкупно 39.760 активни случаи на ковид и 1136 починати лица. Имаме 2 милијарди евра долг, односно над 60% од бруто домашниот производ. Имаме нови 40.000 невработени лица од март до октомври и имаме вето за европската интеграција на Македонија. Тоа е учинокот на Зоран Заев. Затоа треба оставка и тоа веднаш. Денес го прашуваме СДСМ дали можете уште повеќе и уште подобро. Ние одговорот го знаеме. Сигурни сме дека можете уште повеќе и уште полошо. Со СДСМ важи изреката дека кога ќе помислите дека дното е пробиено, СДСМ го покажува спротивното. Може уште повеќе да тонеме. Периодов, наместо да броиме успеси, броиме неуспеси и трагедии. Овие 1136 починати лица не се само обична бројка на хартија. Тоа се нечии родители, браќа, сестри, деца. Тоа се судбини на илјадници семејства, голем број од кои можеби ќе ја преживееле болеста, доколку за тест не се чека и по неколку дена, а потоа за резултат уште толку. Голем дел ќе преживееле доколку имаше слободни места во болниците. Голем дел ќе преживееле доколку имаа пари да се лечат во приватните болници, за што се собираа донации, бидејќи државното здравство потфрли. Ова е трагедијата на македонското здравство на чело со Венко Филипче. Затоа мора оставка веднаш. Македонија нема луѓе за губење. Ви благодарам на вниманието. Се разговараше за коалиција помеѓу ВМРО и Алијанса за Албанците и Алтернатива. До каде е стигната, дали има нешто конкретно? Она што конкретно се случува во Македонија се овие бројки зад мене. Овој неуспех и оваа девастација на државата, водена од коалицијата на лагата, од Зоран Заев и од Али Ахмети, ова се резултатите на нивното ненародно владеење и тука е многу важна една многу голема коалиција, е тоа коалицијата со народот во Република Македонија. Во однос на политичките коалиции за кои што прашувате, ќе ве известиме за секој чекор понатаму.